хронично обструктивна белодробна болест е практично представува болест која што е предизвикано од хронична долготрена изложеност на штетни нокси, односно вдишување на штетни паре и штетни состојки во воздухот кој што го вдишуваме. Таквата изложеност низ времето, низ годините ги оштетува дишните патишта и прогресивно го оштетува белодробниот паренхим и предизвикува инвалидитет, хронични проблеми и инвалидитет на пациентот. Со самото тоа ги оштетува неговиот квалитет на живот, неговата професионална способност, но и има огромно влијание како социјално, така медицинско, така и економско влијание на целокупната средина, на целокупната држава.